Со првиот чук на час во новата година истројомерите почнаа да вртат по нови цени, а сметките се збогатија со нова давачка, пристап до мрежа која за сите корисници. Од денеска 1 јануари ке чини 200 денари. Незначителни корекции на цените има и во блок тарифите. Најголемо поскапување од скоро 3% има во третиот блок, во кој пак во текот на најладните месеци кои следат се префрлаат голем дел од потрошувачите. Граѓаните кои ги анкетиравме велат дека и оваа година ќе продолжат да штедат, бидејќи минатата година така се навикнале. А јас си штедам и пора од пора, нели, така во навика ми е штедењето. Месецов се очекува веќе и сите потрошувачи преку денот 13 до 15 часот да ја користат ефтината тарифа, која останува по иста цена од 4 денари за потрошен киловат. Власта очекува граѓаните повеќе да готват и перат во тој период од денот, па така и да плаќаат пониски сметки од лани. Математички прецизно, од 1 јануари, за 5% поевтина цена во првиот блок, а вториот блок и ефтината струја остануваат исти. Дополнително од ефтината дневна тарифа се очекува заштеда од 1000 денари, мерка која најмногу ќе користат пензионерите. Енергетските политики и мерки што ги презеде владата предводена од СДСМ во време на пандемија и енергетска криза даваат резултати. Ниски сметки и враќање на дневната ефтина тарифа. Но таква математика немаат во опозицијската ВМРО-ДПМН. Од таму велат, СДС се фалеше дека ја укинал радиодифузната такса, ама затоа воведе своевидна електродифузна такса или мрежарина која ќе ги зголеми сметките за 250 денари. Дополнително со покачувањето во третиот блок, сметките ќе пораснат за 120 денари во просек, што значи дека од јануари граѓаните ќе плаќаат по 400 денари повеќе за струја. Народот е принуден да избира дали да гладува или да смрзнува, додека функционерите на власт ста прават криминал со народните пари, особено во енергетскиот систем. И додека граѓаните се навикнуваат на новите цени и давачката, месецов ке треба да се избере и нов универзален снабдувач. Дали повторно ке падне во рацете на Еван Хоум, ке зависи од тоа дали ке понуди најниска профитна маржа на тендерот.